Господине Миров, јас кажав дека трите од измените се добри и квалитетни и ги поддржувам. Тоа е, меѓу другото, измената во делот на овозможување на преработка на грозје, производство на вино во мали винарски изби од 50.000 до 100.000 литри. И што е тука лошо? Но сум против законот, затоа што го содржи членот 3, каде што се дозволува користењето на сахароза, заради тоа што сметам дека е тој опасен за македонското вино и за иднината на македонското лозаро производство. И да завршам, ние ќе ги завршиме сите работи, така како што вие велите, меѓутоа немојте да си во комисијата, но немојте да си ја земате ексклузивата дека сте заслужен за интересите на лозаропроизводителите, белки имаме и некои други кои што внимаваат на нив, а патем да кажам дека сум импресиониран од вашата скромност, вака овде на говорница, споделувајќи со нас сите, нели, вредност. Ви благодарам. За доброто на лозарите.